Владата го објави вториот повик за финансиска поддршка на општините за реализација на инфраструктурни проекти. Со повикот се предвидени средства во висина од 15 милијарди денари или 250.000 евра. Право на учество имаат сите општини и градот Скопје, кои можат да аплицираат со еден или повеќе инфраструктурни проекти од областа на културата, спортот, животната средина, патната инфраструктура, како и од областа на социјалната политика и образованието. Заинтересираните општини треба апликативните формулари да ги достават до Министерството за локална самоуправа, а проектната документација до ресорните министерства во зависност од областа на проектот, најдоцна до 30 април 2025 година. Распределбата на средствата ќе се врши врз основа на два критериума. Првиот е резидентното население во општината согласно последниот попис и вториот е комплетна проектна документација со сите потребни дозволи и согласности потребни за отпочнување на јавна набавка, со ревидирана предмер пресметка не постара од 12 месеци, со што би се гарантирала непречена реализација на истите. Апликативните формулари се доставуваат до Министерството за локална самоуправа најдоцна до 30.4.2025 година. Владиното координативно тело за следење на реализацијата на проектите ги распределува поднесените апликации од јавниот повик до надлежните министерства. Надлежните министерства вршат евалуација на пристигнатите проектни документации согласно утврдените критериуми, за што подготвуваат и до Министерството за локална самоуправа доставуваат извештај од извршената евалуација.